Се намалува бројот на невработени лица во Македонија. Според податоците на Агенцијата за вработување, заклучно со 30 април 2018 година, евидентирани се вкупно 101.762 невработени лица, од кои 68.087 се од градот, а останатите 33.675 од руралните средини. Во 2017 година невработени биле 102.394 лица, а во 2016 нивниот број изнесувал 104.523. 114.979 невработени биле регистрирани во 2015 година. Освен иселувањето на граѓаните во некои високоразвиени европски земји, намалувањето најверојатно се должи и на мерките и проектите што ги нуди Агенцијата за вработување. Пред извесно време Центарот за вработување од Струмица додели и сертификати на девет лица за управување со багер, утоварни машини и булдожер, кои наскоро и добија понуда за работа во некои градежни фирми. Ристо Ангелов, директор на Центарот за вработување во Струмица, рече дека овие се дефицитарни кадри, барани на пазарот на труд, а во иднина ќе нудат и други проекти со кои ќе се овозможи вработување на млади лица. Согласно оперативниот план донесен од страна на Владата на Република Македонија, кој го спроведува Агенцијата за вработување, тоа претставува една успешна приказна која се спроведе преку Центарот за вработување во Струмица за побарување на занимања кои се дефицитарни на пазарот на трудот. Пред се, овде се работи за ракувачи со градежни машини, багери, булдожери и други пропратни такви машини. Тоа е една широка лепеза на дефицитарни дејности, што меѓутоа оваа мерка 3.5 предвидена во оперативниот план беше доста дефицитарна за градежните компании. На 7 јуни, Агенцијата за вработување на Република Македонија објави оглас за невработени лица кои сакаат да започнат сопствен бизнис преку проектот за самовработување со кредитирање. Право на учество имаат сите евидентирани невработени лица без оглед на времетраењето на невработеноста, односно невработени лица активни баратели на работа, кои се на евиденција еден ден пред објавување на јавниот оглас. Условите под кои може да се добијат кредитни средства се објавени на веб страната на агенцијата, www.avrm.gov.mk.